Danica Levkova, prva година, Средно обштинско училище, гимназија Славчо Стојмецки, Штип. Добра вечер, дами и господа. Народе, ке не биде ли? Вечерва нема да ви го распарам срцето, ама сакам да ви го разбудам умот. Што да ве прашам, а да не изгрешам. Чудна е модернава историја, а уште почуден живот од без неа. Заклетва, кама и револвер, смрт. И само еден зборни шепот изговорен. Градиве, камбанарија, а срце во камбана што бие. Заедно последно с Богом со душата, срцето и татковината. И на крајот, останувајки само капки крв, коски, историја и гордост. Дали постои друго место за еден македонец освен Македонија? Дали има народ понесрекен од македонскиот? И дали има некаде пошироко поле за работа отколку во Македонија? Македонец? Афоризам ли е веќе или архаизам? Сегако гордо ми звучи. Низ вени да ти тече храброст и гордост. И до горда болка да го чувствуваш жилавото ракување со историјата. Да бидеш потомок на ослободителите на твојата држава. Оние за кои идеалите за собствена Македонија биле поголеми од самиот живот. Македонски великани, македонски идеали, сместени во срцето наше, тие се зачетокот на Македонија. А ние, браќа, пепел ги направивме. Така ладно, гордо, без трошка страв и срам ги плукаме на вести, на дебати. Секаде каде што на времето не било дозволено да се плукаат. Единствена Македонија за македонците. Отргнување на нашите интереси од канџите на другите држави. Национално обединување. Обштество на слога, братство, љубов. Слобода или смрт? Гинеле, во бој крвав, кај Мечкинкаме, кај Баница, кај Могила, секаде, па дури во слободна татковина, па ние уште сме биле македонци. Здодевна сум. Па зна, кој денес сака да слуша историја? Убиени сме од парадоксот на лажните лични вредности. Ги носиме, ете овде, ги чуваме, ги растеме ко деца. Се газиме сами во собствената душа, дома, насекаде, излегуваме низ врата, чешламе коса и лажеме дека се е окей. Ништо не е добро, ниту времето, ниту местото, ниту луѓето. Си зедовме код зверови, а во странство послушни сме биле. Сме биле, да. Таму има пари, ама нема политика, браќа. Таму има работа, ама затоа нема време за озборување. Чуден свет, вртолом, денес немаш струја, утре немаш леп, а велиш се било во ред. Во ред е, како не, си гледаш само за себе, убиваш луѓе со поглед, студен глумиш шорел во кафес. Пред тебе да умре човек, многу ќе се нажалиш, ама нема да се навенеш виштачко дишиње да му дадеш. Ќе си речеш, не знам, ќе се утешиш, толку му било пишано. Многу работи ни фалат, култура, емпатија, љубов ни фали. Човек со човек не се сака, а научивме мачи и куче на соживот. Чудни сме ние, богати во облеката, сиромашни во ум. Фрустрации до плафон, комплекси до небо, ако некаде горе има граница, може и ќе не биде. Ама, знаеме, надешта последна умира. Дете сум, ама разбирам дека оцените се стекнуваат врз база на пријателства. Пресудите со лавчи или ружа. Прераснавме во циркус на место во независна држава. Политичарите се жонглери, а ние само нивни топчиња. Црвени, жолти, небитно. И така не делат на ваши и наши. Но да бидеш политичар било потешко и од тоа да бидеш борец за собствената слобода. Кафеана по кафеана ниши. Тендер по тендер превртуј, притискај. Евро по евро милно радосно риди. И така милно нас доведине до пропаст.
Загаден воздух, бомби по училишта, неписмен народ еден куп. Учебници нема, ама затоа има автомобили какви сакаш, колку сакаш. Месо од дајкули, делфини, китови. Од кога станавме такви чудни рибојаци? Глумите смртливи глави, ме терате на гнев, е нема! Има мовте в глава, доволно за да знам кое си. За да знам која сум, што сум и што сакам да бидам. Говорам овде, да, ама не дојдов да сеам гнев. Будам мисла, менувам енергија, растам во вибраци, учам што мегали, а што ранува. Кој ме сака, а кој натажува. Народе, светот е наш, Божи. Не можеме да го земеме за себе, ама можеме во него добро да живееме. Да живее разумот на полните глави. Ви благодарам.